ние како општина за своји потреби, односно за објектите кои што се во собственост на општина Куманово, можеме да поднесеме барања да учествуваме во овој проект за енергетска ефикасност на јавни објекти, што се однесува за објекти за кои што има имотен лист општината, каде што е расчистена собственоста, и се посочени објекти кои што може да бидат предмет на овој проект. Ова сега, значи, предлог кој што се испраќа до Светска банка. Светска банка има своја стручна екипа која што ќе ги прегледа сите наши предлози, ќе ги провери сите документи и ќе испрати експерти за енергетска ефикасност. Кои сите од овие наведени 6 објекта ги исполнуваат услови, ќе бидат предмет за понатамошно реализирање на овој проект. Значи, ова е само почеток, намера, а останатиот дел тек треба да биде во наредниот период реализиран. За да биде подобро сватена одлуката што се донесува, се работи за следните објекти. Општинска зграда број 1 на улица 11 октомври, Општинска зграда Стар Мерак, за нечиски дом, затворен градски базен, спортска сала Куманово и работнички универзитет кој што е во собственост на Општина Куманово. Овие 6 објекта за кои што имаме имотен лист се предлог од наша страна до стручните експерти, екипа која што е од Светска банка власт. Што ќе биде после, во последователните одлуки кои што ќе ги донесеме, ќе бидете запознаени и информирани.